Пред владата се одржуваат големи антивладини протести од сите оние кои се незадоволни од незината работа. Како главни слабости на оваа влада, демонстрантите ги наведуваат недостатокот на реформи, лошата состојба во медиумите и слично. Пред влада е нашиот репортер Ланчо. Ланчо, да. Така ли е? Да. Да, така е. Студио се собра група на незадоволни граѓани кои што се тука за да го искажат својот револ. Вработените од Министерството се овде, во секој момент треба да пристигнат и вработените од владата. Зошто сте овде? Значи, господи, зошто сме? Еве, запрашате се вие како граѓанин, дали сте задоволни од нашата работа? Па не. Па не, а сепак не сте на протест, така? А ние сме тука да протестираме и за вас. Значи, нас да не може, искрено ќе требаше да не измислите. Добро, но кажете ми, значи, зошто протестирате против самите вас? То, само тој момент не можам да го разберам, пошто е чуден малку. Да, затоа што протестот е демократско право на секој граѓанин во оваа земја, и значи, може да се протестира и против сам себе, и против другите, значи, не е битно. Протестиравме дека ВМРО не ги бива, сеќи протестираме и дека нашите СДСМ исто така не ги бива, мислам многу логично. Така е, добро, ви благодарам во секој момент. Еве го пиарот на владата кој што едно прашање, здраво, здраво. Сигурно, да. Здраво. Зошто овој протест? Абе како зашто? Многу ветеро, малку дела, што ти кажам. Так. Нели нема тиранска платформа, нели 500 евра плата, кај се 500 евра плата? Јазицот, ој, извини, законов за јазици, прц го изгласа, разбираш? Баш прц. Мислам, нели немам овие со судиве ништо. Разочаран, разочаран. Да. И мислам дека секој граѓанин треба го подржи овој протест, да дојдат и да не подржат против нас. Долу влада, долу јас. Долу влада, долу јас. Така е, долу влада, долу јас. Студио, дали имаме некое прашање? Да, Ланчо, дали демонстрантите планираат да сменат нешто? Така. Так, да го довршиме нашиот разговор. А зошто не промените нешто наместо да протестирате против самите себе? Значи, видете, господине, ние со овој, значи со самиот протест ние си вршиме еден притисок да направиме промена. И мислам стварно би сакал да продолжи нашиот разговор, но во секој момент ќе излезат останатите пратеници да протестираат законот за јазици. Во ред, така е, драги гледачи, во секој момент треба да излезе и премиерот Зоран Заев кој што ќе има говор на овој протест и кој што ќе побара оставка од самиот себе си. Лудило оваа држава. Студио? Ти благодариме, Ланчо. Очигледно се очекува на владината седница во понеделник премиерот Зоран Заев да го разгледа барањето на премиерот Зоран Заев за оставка од функцијата. А ние продолжуваме со вчерашниот.